Европската комисија во пролетната економска прогноза проектира дека бруто домашниот производ на Унгарија ќе се зголеми за 5% годинава, за разлика од зимската проекција, кога се предвидуваше 4% за унгарската економија. Владата на Унгарија пак предвидува раст на бруто домашниот производ за 2021 година од 4,3%. Европската комисија со големи очекувања дека економијата на Унгарија ќе порасне за 5,5% во 2022 година. Потрошувачката на домаќинствата е подготвена да се врати благодарение на постојаниот раст на реалниот доход и зголемената способност и подготвеност на потрошувачите да трошат откако ќе се отстранат ограничувањата, вели Европската комисија во својот извештај. Тоа укажува на подобрувањето на позитивното влијание на пазарот на трудот врз приходите на домаќинствата, постепеното повторно воведување на годишен бонус за пензионери и ослободување од персонален данок на доход за Унгарците под 25 години од 2022 година. Зголемените владини субвенции се очекува да ги зголемат приватните инвестиции во Унгарија, додека грантовите се очекува да ги задржат јавните инвестиции на околу 6,5%, се вели во прогнозата на Европската комисија. Во меѓувреме, унгарското индустриско производство е зголемено за 16,5% на годишна основа во март. Извозот на доминантниот автомобилски сектор во Унгарија е зголемен за 28,1% на годишно ниво во март, по падот од 6,6% во февруари. Зголемен е и извозот на компјутерска и оптичка опрема, како и електрониката, за 9,6%, додека извозот на храна, пијалоци и тутун е зголемен за 1,1%. За периодот јануари-март, производството се зголемило за 4% на годишно ниво, покажуваат државните извештаи.